Добро вечер во 24 анализа. Од денеска се укинува полицискиот час, пред нас е летото и годишните одмори. Како да ги поминеме опуштено, но и безбедно. Пандемијата стивна, но не е завршена. Ке не заштита кри вакцините од новите соеви на коронавирусот. Гости во студиото се доктор Илчо Евковски, специјалист по медицина на трудот, доктор Арбен Зибери, пратеник и председател на Комисијата за здравство во Собранието, и доктор Драган Кочиски, епидемиолог од Институтот за јавно здравје. Тој се вклучува во емисијата онлайн. Добро вечер за сите. Добро вечер. Добро вечер. Од денеска престанаа да важат мерките, нема полициски час, три дена поред нема починати, ЕУ ја врати Македонија на листата на безбедни земји. Ова се најновите информации од денеска. Дали ова дава надеж дека одиме на подобро, дека можеме да се опуштиме, ќе имаме ли мирно лето, без некои поголеми потреси? Да, како што кажавте вие, значи влегуваме во еден период на стабилизација на пандемијата, односно стимнување, но мора да бидеме предпазливи без разлика на тоа. Се покажа во изминатото дека многу пати знаеше да изненадува пандемијата и никој не може да предвидува точно што не очекува во идниот период, иако што прогнозите, имајќи ја предвид ситуацијата, односно и вакцините, се дека ќе имаме помирна есен разлика од минатата година. Новие последниве 14 дена, факт е дека имаме намален број на нови случаеви, имаме негде околу 22 ново дијагностицирани. Ти ми каже Кучински, да, која е дневната статистика. Да, и тоа ние треба според ЕЦДЦ, значи ако ние сме на 20 заразени пациенти на 100.000 жители, веќе можеме да сметаме за на низок ниво на ризичност. Впрочем и одлуката на Европската унија денеска да не симне од ризичната листа е токму тоа. Тоа е убава вест, токму во петок се носи конечната одлука. Е, токму Кочински, која е дневната статистика денеска? Од декон на денешниот ден регистрирани се 15 нови случаи на COVID-19. За најмногу овој пат се регистрирани 5 во Кичево, па потоа е Скопје со 4 заголени, Тетово со 3, во другите градови има по 1 случај. Како што кажавте претходно, неколку дена веќе немаме починати и така и денес во текот на денешниот, тоест во статистиката за вчерашниот ден имаме 0 починати, а 14 оздравени лица. Тоа е статистиката за денешниот ден, а во текот на минатата недела повторно забележавме во неделната информација што ја објавува секоја понеделник Институтот за јавно здравје, повторно се забележува еден пат на бројот на заболени лица во споредба со предходната недела. Истото тоа што го кажавте за тоа што Европската унија не тргна од листата на ризични земји, да кажам дека во текот на последниот 14-дневен период, она што всушност тие го мерат, инциденцата на нашата земја е 13 на 100.000 жители, така да тоа сме под 20, и сме во зелена фаза заедно со тоа дека регистрираме поединечни случаи, односно неповрзани во време и простор. Така. Дали избрзавме со мерките? Не, воопшто не избрзуваме со мерките. Мерките се поставуваат спрема на што колегите го кажа, според бројките како се диагностицирани новозаразени лица. Требаше, ова е нешто што следеше секако, дека знаеме дека ќе следи во овој летен период, но да нешто да здивнеме малку сите. Па да, ова се тешки, сите затварања се тешки во принцип, но ова е тешко затварање кога ги затварате сите улици, сите кафичи, сите кафулиња, ресторани, продавници. Видовме такви морбидни ситуации да не може човек да се прошета по улица со други луѓе да сретне
Беше тоа едно време кое што траеше, требаше ова да се случи и минатата година, истото го повикав ова нешто да се ослободиме во летниот период кога може да се работи, не заради друго нешто, бидејќи ние од самиот старт, веќе во март месец минатата година, знаевме дека минимум 20 пати е помала веројатноста дека ќе се заразите надвор отколку внатре. Тоа нешто требаше да се искористи и се што беше на отворено требаше да се дозволи да се работи до касна есен, дури предлагав по тоа време и да работаат училиштата надвор, на отворено, со отворени прозорци во училиштата да го се натре децата, но за да се смени едноставно оној зимски период во летен, летниот во зима, одморот да биде 3 месеци во зима, така да ќе го избегнавме овој период што го имавме оваа зима. Не се послушавме. И така, година и пол да не бидеме под стрес и под... Колку време треба да помине за да се прогласи крај на пандемијата? 28 денови е оно што го кажува Светската здравствена организација и оно што го кажува литературата. Мислам дека треба да почекаме... Словенија најави, да, така, тоа нешто, сакам така... да кажам. Да, Словенија, словенската влада најави дека можно е да прогласат крај на пандемијата, но јас мислам дека е прерано. Да превземаме таков чекор, зашто сепак пак ќе го повторам истото, никој не знаеше за ова пандемија точно да каже како и што ќе се случи. Сега имаме реално повеќе информации, знаеме, подспремни сме, не само ние како држава, туку целиот свет, но сепак јас мислам дека треба да се следат препораките од Светска здравствена организација, тие се најкомпетентни, сигурно се и најинформирани и без нивна координација не треба да се избрзува. Дај Боже ние да бидеме на овие бројки, да имаме што помалку заразени и помалку починати, па лесно е тоа да се прогласи крај на пандемијата. Вие рековте за прогласување на крајот на пандемијата, јас на тоа и мислав. Значи, доколку во целиот свет немаме повеќе од 28 дена, тогаш ќе прогласиме крај на пандемијата. Не може ли држава по држава, да? Меѓу време може да зборуваме за епидемии. Да, ви можеле да зборуваме за епидемии, не за пандемија, значи може да зборуваме за крај на епидемијата во нашите услови овдека, локално. Дали тоа мислам за нашата држава, за епидемијата. И словенската влада, кога мислела, сигурно не мислела за нивните... Добро, грото од граѓани не прават разлика епидемија и пандемија. Сега веќе се научија, знаат. Веќе сега мислам дека секој граѓанин знае што е пандемија и што е епидемија. Во најава се нови 100.000 вакцини од Pfizer, во очекување се половина милион на Sinovac. Уште малку и јуни, средина сме на јунија, имаме одвај 10% вакцинирани, зборувам потполно вакцинирани. Да. Како со вакво темпо до имунитет? Да. До колективен имунитет? Знаете што, ние според, имаме и представник од Институтот за јавно здравје, да, он ќе каже и за бројки, мислам дека ние реално се наоѓаме негде околу 60% на луѓе кои што мислам дека веќе прележале да, или со се тие вакцинираните зборувам, и ние можеме да очекуваме безбедна есен кога ќе стигнеме на бројката негде 80%. И што се однесува до вакцините, до сега бројките цело време се менува зашто секој ден се вакцинират, но мислам дека негде се аплицирани околу 450.000 вакцини. Сигурно некој се прва доза, некој се веќе ревакцини. Околу 200.000, 195.000 граѓани се... Да, ревакцинирани, да. А исто така, негде другиот дел е со првата доза што се вакцинирани. Тоа е, би ја сакам да истакнам дека не само ние, туку сите земји реално се соочуваат со недостиг на вакцините, иако што кај нас веќе нема недостиг на вакцините, секој ден стигнуваат нови дози, сега стигнуваат од сите компании, речи си, но ете во најава и сигурно од владата истакна неколку пати дека другата недела ние очекуваме 500.000 дози од кинеските вакцини, што е добра вест и сигурно ќе стигнат тие вакцини, но сакам да кажам и пред јавноста, но и тука на од ова студио, дека пред некој ден имавме ние делегација од Украина. Добро. Во собрание, тој беше председател на комисијата за здравство нивна од Украина кај нас, и тие се пожалија дека имаат многу проблем со вакцини, и дури таму кажа дека 2-3% од населението е вакцинирано, значи многу на ниско ниво, значи проблемот со вакцините
Не, секаде во светот, секаде, освен зашто, до моќните да, држави. Да, тоа сакам да кажам. Зошто? Зошто е така? Зошто побарувачката знаеме дека е голема и огромна? Сите земји сега и се покажа дека излезот од овој ќорство како е сигурно преку имунизација, вакцинација, и сега помоќните земји имаат повеќе можност и повеќе економски се појаки, и тие сигурно имаат предност од, по, да, условно кажано, по сиромашните земји и по, сигурно по големите земји но... по број. Но, како и да е, ние, откога почнавме со вакцинацијата, треба се каже дека континуирано вакцинираме секој ден и нема престанок, иначе, да, инаку, ке продолжиме... Со мали, да, гапови, да, но... Ке продолжиме, но... ке продолжиме во изминатиот период сигурно поинтензивно да се вакцинира. Так. Ќе стигнат големи количини, но да, скептицизмот е малце кон синовак дека тие ете штителе 50,1%. Дали и било каква заштита е заштита? Мислам, секако, дека, што да им секоја, кажеме на греганите? Видете, секоја вакцина е дополнителен слој на заштита. Многу лошо се представува вакцината како лек за пандемијата и дека таа ќе не извади од пандемијата. Напротив, овој вирус ќе мутира и додека ние сме вакцинирани. Така да он ќе се обидува да не пробие на нашата вакцина, она што го створила таа вакцина имунитет, mm-hmm, односно, дали ќе го пробие, ќе видиме. До сега се успешно направи да ја пробие AstraZeneca во Јужна Африка, со Јужноафричкиот сој, таму имаше само 10% успешност на вакцината. Што значи воопшто како да сте немале вакцина примерно. А затоа и во февруари месец AstraZeneca испрати нов контингент на вакцини, специјално дизајнирани кон Јужноафричкиот сој. Па од тогаш наваму во Африка, во кај африканските земји, кај што е доставена, се намалува бројот нормално на новодиагностицирани случаи. Но треба да се да малце ја гледаме широко сликата, сепако ние нефармаколошки пристапи кои што ги имаме од јавно здравје, кои што ги користиме во и колегата таму беше, би требало тие да ни бидат водилка во целата пандемија, а не вакцината, зашто вакцината не знаеме ни колку време ќе не штити. Што ако сега ние се вакцинираме и за 6 месеци луѓето мислиме дека сме заштитени, дојде зимата и во затворени простори, како што кажавме, е многу повисок. Тоа допрва треба да се да, да се усвои. Затоа ќе мора да се пристапи многу внимателно. Знаа дека вие бевте поранешен директор на Центар за јавно здравје и која беше, кога беше најголемата битка со пандемијата, со пандемијата, да, бевте почеток, таму, да, така. Да. И ја спомнавте AstraZeneca. Уште од самиот почеток најголемата битка се бие околу AstraZeneca, дали е конкуренција во прашање, да, дали е политика, знаете, во прашање, но сепак представникот на ЕМА пред некој ден изјави, а потоа рече дека бил погрешно интерпретиран, дека не смее да се дава на лица над 60 години, и тука настана една забуна. Знаете што, јас мислам дека не треба никој да ги успорува ниту една вакцина, реално. Зошто сепак сите вакцини штитат, се покажа тоа дека... Создава заштита. Да, дека штитат. Сеја, прашањето колку ќе имаме ние заштита од вакцините, колегата тоа што го кажа, ни треба да следиме ситуацијата будно и да видиме како ќе се одвива во наредниот период. Ама и да се прават анализи, ова, не видовме ова, некакви ова, анализи, да, сепак. Ова е, знаете што, ова е ситуација каде што цел свет реагира за да излеземе од моменталната ситуација во која што се наоѓаме. Да. Иначе, ние нема да ја решиме работата само со вакцината. Ако ни се повтори овој вирус, ако ни се појават нови случаи во есен, во зима, сигурно светот и науката треба да мисли за лек против ова. Тоа е решението, така, не е само, така, само вакцината. Така. Но, исто така, јас во сите настапи, нон-стоп сум повторувал дека и свеста е многу битна. Значи, многу е битна свеста. Не значи дека се опуштени, спомнавте дека вчера донесе владата одлука да се укинат рестриктивните мерки. Вечерва ќе има славење кај младите, мислам дека по паркови, да, дефинитивно. Да, али затоа, значи, треба да бидеме свесни и да гледаме малку уназад што ни се случуваше овие две години. Затоа не треба ова да се заборава да ни биде многу поука. Брзо, да, да ни биде поука и сите да придонесуваме. Секој може да придонесува што, со што помалку последици ние да одиме или да се движиме кон прогласување или да прогласиме крај на пандемијата. Сакав Кочински да му дадеме збор,
Колку проценти од возрастните се вакцинирани? Јас последните што ги знам се некаде 42-43%. Говорам за возрастните на 65 години. Сега во државата ни стигаат 70.000 вакцини од AstraZeneca од Бугарија и од Грција. Од Грција веќе стигнаа 20.000. Ако толков процент од возрастната популација е вакцинирана, што ќе правиме со тие вакцини? Вака, значи, до сега, како не што кажа... Не смеат да се даваат под 60 години. Затоа го дадов тој увод со Европската агенција за лекови и со кавалиери пред малку. Значи, како што кажавте и предходно, до сега се вакцинирани околу, точно, 263.083 лица само со прва доза на вакцина, или околу 12,7% од популацијата, а целосно вакцинирани, односно и со втора доза, се 195.048 или 9,4%. Најголем дел од вакцинираните... За возрастните ве прашувам, да. Така, најголем дел од вакцинираните се од возрастните групи над 60 години, или тоа се околу 47-8% веќе стигнати од тие возрастни групи. Е, сега, тие што доаѓаат дозите на AstraZeneca, секако ќе бидат искористени за втората доза на некој од тие, бидејќи знаеме дека таа се дава после 3 месеци втората доза за оваа вакцина. А тоа во однос на изјавата на Кавалиери од ЕМА, дека е грешно цитирани, дека всушност дека најголема ефикасност има вакцината, кост-бенефитот е најголем кај возрастните, кај лицата над 60 години. Најголем дел од земјите, тука е оставено на самите земји всушност да проценат на која популација ќе ја даваат вакцината. Вакцината е одобрена за лица над 18 години. Така да нашата држава донела правило всушност дека таа вакцина ќе се дава на лица над 60 така, години. Го следевме примерот на Германија, на Франција, така. Некои ја укинаа, некои укинаа само некои серии. Така, така. Повелето. Значи, кога зборуваме за таа популација, се уште има заинтересирани лица кои што се пријавуваат на сајтот vakcinacija.mk, така да има граѓани на кои може да се даде вакцината. Не, нема да има никаков проблем за тоа. Ние треба всушност сега со тие вакцини, со вакцините од Pfizer што се очекуваат и како и што кажавте 500.000 вакцини од Sinovac, во летото да го искористиме максимално што можеме да се извакцинира што поголем процент. Што поголем процент и да не се доведеме во ситуација есента и зимата повторно да го имаме сликата од минатата година, посебно така. Сликата во болниците. Така. Вакцината е најголемото достигнување на медицината во превентивата. Така да не би требало да се оспорува. Било која од овие вакцини кои што се одобрени од Светската здравствена организација, од ЕМА, тие се и безбедни и ефикасни. Америчкиот центар за контрола на болестите кажува на прашањето која вакцина би ја одбрале, првата што ви е достапна. Така да нема потреба од страв кај луѓето во однос на тоа која вакцина е добра, која вакцина предизвикува ефикасна, дали има повеќе или помалце делува на вирусот. Кога е станува зборете и за вакцината за Sinovac, има трудови кои што пишува дека точно е дека 50,1-50,6%, но па има и трудови кои што кажува дека има и до 90% ефикасност, така да се уште е рано да се зборува за ефикасност на вакцините кога тие на пазарот се помалце од 6 така, месеци. Така. Мислам дека и довербата кај граѓаните веќе порасна во однос на вакцините. Сакав да додадам во однос на тоа што го кажа докторот, дека апсолутно не треба, значи, да се успорува никоја вакцина, сите вакцини се безбедни, и уште еден апел да се дава предност и да се вакцинират луѓе за кои што не прилежале. Зошто реално да се воздржат, секој да биде свесен и да им даваме предност на луѓето кои што не прележале, зашто тие се во поризичната група. И после, кога ќе завршиме со имунизација на тие лица, после да се вакцинират нормално и луѓето кои што имале контакт или прележале COVID-19. Мислам само јас да дадам еден момент тука, кога разговараме за ефективноста на вакцините, треба да разграничиме кон кои зборуваме
дека се ефикасни. Односно, што значи ова нешто? Кон дивиот сој, кон алфа сојот, оној кој што беше првичниот сој. Да, тоа е сите вакцини, моментално, сите вакцини со нивните бустери веќе се направени кон мутациите, но овие што сега ни ги даваат и овие што сега треба да ни пристигнат, јас колку што сум запознат, нема да има разлика и тие се од тие првичните вакцини. Така да разговараме доколку овдека кај нас е активен тој див сој повторно на есен, да, тогаш би имале одлична заштита од овие вакцини. Доколку на есен имаме нов сој кој што е не го детектираат тие наши антитела кои што се направени врз тој S протеин вакцини кои што го создале тој наш имунитет, тогаш ние ќе имаме сигурно нов бран и покрај тоа што сме вакцинирани. Имаме проблем. Тоа сакам да прашам, Британија го одложи за 4 недели, ги одложи мерките? Секако. Таму владее овој новиот таму владее веќе индискиот делта сој, 42 починати вакцинирани целосно. Бразилскиот владее во Чиле и покрај големиот процент на вакцинирани. 65% вакцинирано со население. Затоа дали вакцините овие постоечките може да не заштитат од овие соеви? Видете, како што кажавме, да не ствараме забуна кај народот. Значи, оно што го збори Англија, 42 починати, 12 целосно вакцинирани лица, нека ги дадат кои се нивните години и кои се нивните коморбидитети. Значи, не е дека тие починале само така. Ето дека они починале од вакцина. Ова се стварно застрашувачки. Значи, првен треба да се знаат целосно информациите, ќе извините, колега. Значи, би требало да се знаат целосно информациите за да зборуваме околу леталитетот, каков ќе биде и што ќе биде понатаму. Дали вакцините овие не штитат, пак ви кажав, кон дивиот сој, да, кон сите други нови мутации кои што он ги прави на S протеинот. Тоа значи дека имаме проблем. Затоа и Англија го одложува, бидејќи она мислеше дека е сигурна со вакцинирањето кај нив, ги отвори училиштата за децата и таму се настана новиот бум. Бидејќи они не адаптираа во училиштата ништо, не направија ништо ново. Да, нема проблем. Значи не направија никакви промени кон новото време, се вратија во истите училници што направија нов бум. Затоа сега имаат повторно проблем и затоа повторно го одложуваат на 4 недели, односно мора да биде тој карантински дел за да може се затаи ширењето на вирусот. Е, сега кај нас почнуваат собирања на отворено, концерти со 1000 луѓе, свадби, колку се луѓето безбедни така. Вие бевте на Европско првенство во Букурешт, се вративте од таму, таму имаше многу дружења, многу гушкања, многу емоции, емоциите се едно, но ризикот е друго. Има ли можност да си донесеме на таков начин некој нов сој? Дека има можност, постои можност секој пат. Значи, дури и вакцинираните лица ние знаеме дека може да бидат векторно пренос. Но, на Европското, таму сите беа со алки на нив, поминато со PCR тестови, поминато со брзи тестови, вакцинирани лица со две вакцини. Таму беше изфилтриран народот кој беше наприсуствува во тие групи. Но по улиците на Букурешт не беа, сигурно? На улиците не. Таму видовме видеа со играње, пење, гушкање. Но таму пак беа, видете, значи, морам тој момент да ви го објаснам. Да. Таму беа со гушкање и повторно беа тие сите навивачи. Таму немаше луѓе кои што беа локалци, кои што дошле романци да земат да слават заедно со македонците или заедно со австриците. Немаше такво нешто, него само австрици си беа посебен дел, ние си бевме во посебен дел, но сите ние имавме на нас зелена алка. Тоа значи дека имаме PCR тест, брз тест поминат ово моментот 15 или имате дувајна вакцина. Што значи вие сте селектирана група која што е веќе заштитена, проверена, која што може на таков начин да си дозволи дружење, надвор зборуваме повторно. Тоа е отворен простор. Пред малку го споменав. 20 пати помалку имате шанса да се заразите надвор. Ама немаше дистанца. Дистанцата... Добро, вие си носите маска заради тоа. Така. Значи, дистанцата вие ја носите со вас цело време. Зошто ова го зборувам? Не ја разбравме физичката дистанца. Што значи физичка дистанца? Физичка дистанца значи заштита од големи капки. Од малите капки од она што го дишам јас, вие не можете да дишате надвор. Може да дишате нешто многу минимално, тоа не е ризик. Никаков. Но големите капки се проблем. Што е целата работа? Вие голема капка кога лета на кај вас, треба да заврши во вашето око. Вашето око самото рефлексно го затвара капакот. Јасно. Вашиот нос не е подигнат нагоре па да може да влета внатре капката нос во нос. Така да заразувањето е многу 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 помало надвор. Може да замислите дека ние знаеме од литературата до
лани година до, до крајот на 2020 имаше само еден случај во Кина, само еден случај имаше, кој што се заразил надвор. Во светот се запишани и регистрирани вкупно 24 од цела пандемија до сега. 24 случаи на заразување надвор. Тоа треба да ви каже што значи заразување надвор во отворен простор и затворен простор. Само кратко околу свадбите со вирањата за да можам да најавам реклами. Што треба да внимаваат луѓето? Како? Значи, треба да се внимава да бидат, зашто одлуката на владата е дека се дозволено на, во простори, односто во надворешни, на отворено. Да. Тоа е многу битно. Еве, докторот до сега објаснува која е огромната разлика или која е веројатноста да се заразуваш на затворена просторија или на отворена просторија. И сигурно има ограничен број на гости, има протоколи по кои треба да се прават свадбите и јас сум убеден дека ако се почитуваат тие протоколи кои што се издадени од комисијата, предложени од комисијата за заразни болести, односно од Министерството за здравство, безбедни ќе бидат свадбите и пак ќе речам, имајќи го предвид бројот на луѓето кои што веќе прележале, имунизираните луѓе, реално се наоѓаме во сосема друга положба, ако споредиме од тоа минатото лето. Добро, одиме со реклами, па се враќаме повторно во студиото. Се враќаме повторно во студиото. Летото е пред нас, иако малку облачно, сепак не очекуваат годишни одмори. Кочински, има ли ризик од пренесување на вирусот во вода, по капков пат, на море? Треба ли таму да се одржува некаква дистанца? Опасност ли е водата? Има луѓе? Видете. Да не кажам плюкат во вода, нели? До сега не е докажано дека вирусот може да се пренесува преку вода. Остануваат оние начини на пренос преку воздух, односно преку тие капки кои што беа предходно спомнати, и преку директен и индиректен начин од површини. Во вода до сега не е забележен случај. Оно што е битно при патувањата, значи на нашите граѓани на одмор, е самата држава каде што одат, најпрво треба да проверат што бара таа држава. Дали кои вакцини ги бара, дали бара PCR тест или не. А кога веќе ќе стигнат таму, треба да се внимава, односно, на самите плажи постојат протоколи. На оддалеченост треба да се лежалките, така да во вода кога сте, секогаш треба да гледаме, да бидиме на дистанца, барем од оние кои што не се дел од лицата со кои сме заедно на одмор, дали е тоа нашата фамилија или пријатели, додека кога сме на плажа, исто така се потребно е да има минимум 2 метри, а некои, например, Центарот за контрол и превенција на болести од Америка препорачува и носење на маска на веќе кога сме на плажата. Тоа би било пожелно доколку лежалките се на пократко расстојание, но доколку се одржува таа дистанца од 2 метри минимум, и таму не би требало, ајде да речем така, да се носи таа маска, но сепак. Опасност во секој случај постои, заради тоа што се оди во странски држави кои што се туристички центри каде што доаѓаат луѓе од секаде во светот. И тука е тоа можноста за стекнување на инфекција и добивање на некои од тие други соеви и можност за враќање во државата и внесување во државата на наша. Светот е едно глобално село, така да може многу брзо од некој сој да дојде од едниот крај на светот до другиот крај на светот. Затоа најбитно е нашите граѓани да внимаваат кога одат на одмор, кога не се на плажа да си носат маска, кога се на плажа да одржуваат физичка дистанца од другите и во вода исто така да одржуваат дистанца. Во вода не е, до сега не е, како што кажав, регистриран пренос преку вода. Добро е ова, граѓаните да го знаат како информација. Во вода, она што колегата го зборуваше, нема како капката да прелета повеќе од половина метар, големата капка зборуваме. Аеросолите нема тие воопшто да летаат наоколу, ќе се исперат во воздух, ќе се дисперзираат. На плажа е опасноста на 2 метри физичка дистанца, не знам дали е таа физичка дистанца доволна. Значи, таа капка може да прилета под ветровите кои што се на самата плажа, нели имаме ветер постојано некаков. Тоа движење на воздухот ја носи капката и подалеку. Но повторно кажуваме дека големите капки ретко заразуваат луѓе.
Значи, тоа е нешто кое што е во близок контакт помалку од 1 метар. Значи, се додека вие сте на плажа, се додека сте вие во вода, реално шансата е она што го кажа колегата во вашето друштво, во вашите близки со кои сте дошли на плажа, сте безбедни. Немате никаков проблем да бидете на одмор. Проблемот настанува во нивната комуникација, истото што го потенцираше човекот. Колегата, кога тие комуницираат помеѓу себе или кога патуваат од едно место до друго место, што исто е сега веќе со некои подобрени протоколи, доскоро можеше да се носи и платнена маска во авионите, сега веќе се забранети во авионите, даваат само N95 да носат по најновата препорака, а од она што видовме од светот по плажите во Калифорнија, во Австралија, на некои места кај што можеше да се фатат такви студии, за сега е безбедно и тоа... Не знам како беше минатата година, ми се чини, вие бевте се уште директор во Центар за јавно здравје. Албанија, Охрид, Грција немаше одење. Дојдува ли, имаше ли заразување тогаш? Имаше од одморите. Не беа во многу огромен број, но имаше луѓе кои што кога се вратија беа значи диагностицирани позитивни, но сакам да укажувам дека ова што го зборуваме за одморите, дека многу е тешко, се реални треба да бидеме на плажа луѓето да ги натераш да носат маски. Сепак мислам дека пак ќе се навратам во тоа дека свеста сепак е побитна во справувањето со ова пандемија. Бидејќи сигурно на плажа луѓето треба да бидат дошле да се сончат и да бидат во опружување, одношто да бидат блиску со нивното семејство, да не се мешат без потреба со други луѓе кои што не ги познаваат. Затоа мислам дека шансите таму да се заразуваат се многу минимални, иначе не верувам дека некој ќе носи маска на плажа да бидеме реални, значи сепак тоа е вода е пара. Да, значи тоа не изводливо е според мене, да. Затоа мислам дека пак речам, не сме во таа позиција или во состојба која што лани се наоѓавме, сега сме многу по-добра позиција, но пак треба се пази да видиме како ќе оди летово и каква ова зима или каква есен ќе... Мислам дека и луѓето се повнимателни. Да, луѓето се повнимателни, поинформирани. Да, одбојност кон маските, институциите се поспремни, така, реално, да. Значи, така, имаме многу фактори кои што влијат во ова пандемија. Учениците од септември може да се вратат во школските клупи. Колку се безбедни таму и како да се заштитат? Минатата година го објаснува в тој момент како може да се заштитат преку вентилација и филтрација првично. Јас не видов, гледам често на Facebook, ми искачат... И со факултетите слики, исто. И факултети, да. Искачат често слики како успеваат да ги фарбаат нови училишта, да ги менјаваат врати и прозорци се, но никаде не гледам инвестиција во подобрување на внатрешниот квалитет на воздухот. Што значи тоа? Тоа е тоа нешто што би требало уствари да се направи. А Англија, откако го увиде сега проблемот што и се случи по вторпат со школите, веќе инвестираат, односно е дадена можност секој градоначалник да повлече доволно пари, кои што се потребни да направи соодветна вентилација во сите затворени простори во училиштата и во факултетите. Што значи тоа нешто? Вентилацијата си е вентилација. Тоа е вентилација систем. Централна вентилација, механичка говориме вентилација, не природна, која што може да го исфрли целиот воздух од оваа просторија надвор. Во минатото има еден термин лош воздух, болен воздух. Тоа е уште од Флорес Најтингел, значи со шпанскиот грип е запознаена јавноста, дека во затворена мала просторија, тоа што цело време го повторуваме, дека тие аеросоли се билдаат внатре и по едно време тоа станува лош воздух, болен воздух, убаво го кажале колегите. Наваму, луѓето се ориентирале, почнале да градат високи стамбените згради, порано биле по 3,5 метри високи таваните. Со текот на времето сме мислеле, поради токму вакцината и антибиотиците, дека сме многу посилни како човек, како ние сме повисоко суштество од вирусот и така е, но за жал се покажа дека вирусот може да биде на моменти појак од нас.
Еве како сега во овој пример. Така да би требало да се вратиме кон постулатите на градежништвото, каде што се мисли на таа внатрешна средина на човекот, како е за живење, а не само кон енергетската ефикасност. Ја разбирам дека енергијата сега во моментов е навистина нешто што е доста битно во светот. Но сепак и животите на луѓето треба да се размислат дека се многу со повисока цена отколку енергијата. Да не се штедиме толку на тие нешта кои што можеме да ги направиме. Значи, една филтрација за една просторија од 30 метри е некаде околу 10.000 денари. Ама бенефитот е многу поголем отколку штетата што може секако да се нанесе на буџетот, на здравството и на... Тоа требаше да се направи уште минатата година во септември месец, да бидеме спремни и децата да си почнат, училиштата да си почнат со работа, а локалите, сите ресторани, затворени простори, администрација, сите кои што сака да работат, да се прво среди внатре квалитетот на воздухот. Кога тоа ќе биде се во ред, бидејќи ние зборуваме цело време со колегата за хигиена, но хигиената не е само на рацете, хигиената и на воздухот е. Така е основата во заразата. Во заразувањето сега во... Болниците имаат ли соодветна вентилација? Да. Оти многу луѓе... Многу пациенти отидоа заедно со заразија со ковид. Не, не, значи имаше такви случаи. Да, али во болниците се безбедни условите и сите луѓе кои што биле во болница, јас сум еден од нив што сум прележал во болница зашто таму завршив, да. Ама бевте на инфективна, сега говориме. Да, али генерално се не говориме за ковид центри. Не, не, јас зборувам за генерално за здравствените институции. Сите се соодветно опремени и сите во речиси во мислам дека нема од ваков карактер нема никаков проблем во болниците. Еве лично не познавам специјалистот по трудова медицина. Да, лично не познавам место каде што имаме цела болница да е под негативен притисок па да може да го вади воздухот надвор. Тоа е лошиот воздух што го згументиравме. Од друга страна нашите болници се, да не заборавиме, од едно време од Југославија, кога павилионските болници, да, имаат помал капацитет, па тие ни вршат некаква работа во овој случај, но вентилацијата таму не е воопшто имплементирана. Филтрацијата воопшто не е. Тоа се само во некои хирушки сали, во 2-3 соби на инфективна клиника, некои соби 2-3 евентуално во 8 септември, другите болници не верувам ни дека имаат нешто вакво. А ние цело време апелиравме да отвараат прозорци сестри, доктори, цело време зборевме отварајте ги прозорците, не ги држете затворени. Току да, поради тоа цело време тоа се говореше, дури поради во тоа нешто бидејќи вентилацијата не е средена. И сега так, ние треба да инвестираме, да, но треба да инвестираме прво во тоа нешто, а потоа во се останато. На клиниката горе во исто време се работеа ходници, во исто време имавме лежечки болни, да, значи да, тоа беше еден тотален хаос. Клиники беше хаос, црвени, жолти и зелени не, зони. Знаете што, треба да сфатиме дека тие беа принудени да се адаптират болниците, да се згрижуваат пациентите. Зашто не може сега реално во еден таков огромен флукс на пациенти кои што имаат потреба од болничко згрижување. Нормално дека бенефитот сепак е поголем да ги згрижуваш во тие услови што се, да, отколку сега, но на што да, треба да размислуваме, така е, приоритет беше да можат така што повеќе луѓе да се примат во болниците, да се адаптира. Но се согласувам апсолутно дека од ова пандемија може да научиме многу работи, дека треба да размислуваме така е, на пософистицирани работи, дека еден силен здравствен систем подспремен, подготвен е многу битно за било која држава. Затоа сите влади, сите чинители, посебно ние што сме директно во политика, треба да работиме уште повеќе да се зајакне здравствениот систем и сигурно јавното здравство исто така не треба да се заборава дека здравствените работници се тие што реално најмногу придонесува и треба се ценат, треба да се наградуваат за ова што го направија овој изминат период. Така. Кочински, така. Македонија е високо на листата по смртност, шести сме во светот. Заради ова и заради големиот број на заразени, долго бевме на црвената листа на европските земји. На што се должи толкавата смртност?
Вака сега, значи, најпрво би сакал да објаснам како одеше пријавувањето на смртни тест. Во пократки црти, затоа што има уште. Да. Значи, кај нас пријавувањето на смртните случаи одеше на неколку начини. Односно, едно лице беше задолжено за секој дневен контакт со болниците и ние секој дневно ги добивавме починатите. Исто така од епидемиолозите, преку епидемиолошките анкети ги добивавме, исто така и преку матичните лекари кои што од првиот момент беа вклучени за следење на нивните пациенти. Вие сте токму во статистиката, така? Така. Во делот на статистика. Значи, всушност кај нас има еден реален број на пријавени умрени лица кои што може би во другите земји не е до толку ревностно пријавување. Кај нас, ние ја следевме стрикно таа дефиниција на Светската здравствена организација, што е всушност смрт од COVID, и може би и затоа бројот на смртни случаи ни е повисок. Е сега, Што значи тоа? Секој се запишуваше дека е починат од COVID или стрикно сите? Оној кој што бил позитивен за COVID во текот до моментот додека не настапи оздравување, а не починал поради некоја друга видлива причина, например травма или нешто слично, се сметаше за смртен случај од COVID. Така налага Светската здравствена организација. Е сега, Државниот завод за статистика објави во нивниот последен месечен билтен одвишок на смртност, колку има во текот на овој пандемски, така да го наречам, период. Значи, во тој период има околу 9700 смртни случаи над оној просек кој што бил очекуван за тој период од годината. Од тие 9700, кај нас 5600 случаи се веќе објаснати, тоа се COVID случаи. Во најголем дел од земјите, таа разлика помеѓу детектираните случаи и одвишокот смртност е многу поголема. Тој одвишок смртност, да, може да се должи на некои лица кои што обшто не били ни тестирани, не стигнале да се тестираат или пак не сакале да се тестираат, или пак некои од тие кои што починале дома, а кои што, еве, од некоја причина системот не ги детектирал. Но има голем број на лица кои што починале со постковид компликации, по неколку месеци откако биле негативизирани, тие не влегуваат во смртен случај за COVID. Затоа, оно што сакам да го кажам е дека тие 3,5% кои што Македонија ги има и заради кои котира на високо место во светот по смртност, највеќе се должи на она редовно и ревностно пријавување на починатите лица. Така. Сакав да ве прашам, во неколку наврати, еден период имаше на вистина висок црн биланс, во неколку наврати тој број беше многу голем. Образложението беше дека некоја од приватните болници не ги пријавувала редовно смртните случаи. Како е возможно такво нешто да се дозволи? Мислам, навистина е застрашувачки тоа. Имавме по 50, по 60 дневно. Вака, по Законот за заштита на населението од заразни болести, секој доктор или секоја установа е должен во 24 до 48 часа да ја пријави, да пријави и заразно. Имавме ситуација во април, пријавени случаи од март. Така. Значи, за јавните здравствени установи ви кажав дека имавме задолжен човек кој што ги контактираше сите болници секојдневно. За приватните болници добивавме извештаи, од некои приватни болници добивавме секојдневно извештаи, од некои приватни болници на одредени периоди. Е сега, не дека во тие денови кога имало 50-60 умрени, дека сите биле такви, всушност, ајде да ги речем, задоцнето пријавени, тоа биле по неколку задоцнето пријавени случаи. Вистинската бројка си беше реално она што е беше пријавено. Ако биле, например, 50 пријавени и ако имало неколку задоцнати, тоа биле 4-5 во тој ден. Не дека имало некој страшно. Ја качуваа бројката, така. Добро, Зибери, сакам да укажам уште нешто во однос на бројката што зборевме по однос на кај се наоѓа Македонија по однос на починати луѓе. Колегата убаво го објасни, но сигурно пропушти уште нешто да каже, дека на почетокот на пандемијата, пошто бе вклучено уште од почетокот, ние сме единствената земја каде што и постхумно
луѓето кои што беа диагностицирани како COVID-19 ги запишав, ги запишувавме како луѓе кои што починале од COVID-19. Значи ние сме ред меѓу можеби единствената земја кај што и така ги регистриравме. И тоа сигурно го зголемува бројот. Уште на почеток ние така ги водевме пациентите. Значи и тоа влие на целокупната бројка која што ја имаме така, на починати луѓе. Сакам да ве прашам, пред една недела, мислам, помина законот за измените на законот за здравствена заштита, да. И тука стапија на сила, не знам, дали е стапен на сила всушност законот, измените во делот на лимитот во приватните болници и на PCR тестовите. Пред една недела помина во собранието, значи закон, измените во, на законот. Малку задоцнете за законот, после година и пол, но... Знаете што, може би да, е задоцнет, но сепак требаше многу работи да се менуваат, многу подзаконски акти. Знаеме дека еден период ние немавме собрание, тогаш кога ни се случи пандемијата, така, ние немавме така, реално собрание и не можеше тоа да се направи тој период. Па после имавме избори, па конституција на нова влада, значи реално тоа не можеше да се направи без измени да се интервенира во законот за здравствена заштита. Суштината е дека помина во собранието и сега во случај на пандемија или во случај на некоја таква ситуација каде што реално ќе бидат ова капацитетите на државните болници исполнети, приватните болници се должни да им пружат исто така здравствена нега на пациентите, но со веќе лимитирана, значи цена или до 304.000 денари максималната цена која што треба. Ако сега некој сака да отиде, кога не се полни капацитетите во јавно здравство. Тоа важи кога се полнети капацитети во јавно здравство. Тоа е многу важно да се разгранича. Така е, да. Значи, кога се полнети капацитетите во јавното здравство, тогаш може да се упатат пациентите во приватните болници и тие се должни и да ги примат, и да им пружат лекарска помош. Исто така, ние интервениравме во самата комисија за здравство преку амандман, зашто од владата беше предложено само цените во приватните клиники, но ние сметавме дека ќе биде некоректно сега само кон приватните клиники, интервениравме и во делот на тестирањето, зашто реално знаеме дека се почнува од тестот, од тестирањето. Так. И предложивме како комисија да има некој унифициран став и во однос на цените за колко тестирање, колку е во јавното, толку е во приватното, не е колку... Тоа значи 1850 значи, референната, да, референната цена од фондот за здравство. Иначе знаеме дека во приватното, во јавното здравство, никој не платја тест. Тоа го покрива државата. Сите што се тестира, од почеток на пандемија, дали во институтите, дали во центрите на јавно здравје... Добро, имаше и такви кои што одеа во институтот за јавно здравје за побргу за завршат работа, окей, да си плакеа луѓето. Ако ги имаме предвид статистиките, тоа 90%, на нешам 99% од луѓето кои што се тестирани во јавните институции никој не наплаќа тест, посебно луѓето кои што го поминува тој протокол кој што беше издаден од комисијата за заразни болести. Кратко време ни останува, сакав да ве прашам, вие бевте на конференција за безбедноста на децата, се говореше како третман може превенција на децата. Да, третманот како може да се открие ковидот, кои последици ги остава безбедноста на децата, како да ги заштитиме? Бидејќи јас не сум педијатар, но имав чест да учествувам на таа меѓународна конференција. Вие говорев околу безбедноста? Да, јас говорев околу безбедноста на децата, што би требало се превземе, а од она што го разбрав од колегите од Бугарија, е дека не се разликуваме многу, дури сме и одлични за разлика од Бугарија, спрема нивните компликации и нашите компликации од дека што ги дочекаа децата, така да ние многу подобро ги заштитивме нашите деца реално тука во Македонија. Третманот одлично од оно што го слушнав од колегите од Македонија, од директорот Ангелчо и од Софијанова и од Јованка Бибинка, беше дека е симптоматолошки третирано скоро се, без употреба на антибиотици, што одлично дојде. Да, имало компликации, но имаме само едно дете кое што завршило летално, а тоа е тоа дете кое што дојде во Швајцарија, што го пренесува. Така да може да се пофалиме дека одлично ги заштитивме децата до сега. Дали тоа ќе биде и понатаму, ќе видиме. Така.
Што е суштината на носењето на маските за нас и за околината? Морам да прашам, тука ни е председателот на Комисијата за здравство. Случај имаше кога на 31 август беше, дојдовте суспектен да гласате во посебна кабина, да, во собранието. А една година потосна, двајца пратеници да, гласало во скафандери. Да. Кој кого сега штиташе тука? Знаете што? Вие бевте без скафандер, тие дојдоа во скафандери, како да одат на инфективна клиника. Јас не бев во скафандер, јас бев во посебна просторија, немав контакт со ниту еден. Во посебна кабина, па и тие гласа во посебна кабина. Така, во посебна кабина, но јас тој момент кога бев да гласам, јас уште не бев диагностициран како позитивен. Значи, јас имав симптоми и затоа предочив дека имам симптоми суспектен на COVID-19 и затоа превземавме мерки да не се гласаше влада. А колегите кои што дојдоа во скафандери, тие беа веќе, значи, потврдени случаи, но во штитат, дали да правилно се постапи, само кратко? Не е правилно постапено, тоа и тогаш го кажав и сега го кажувам, скафандерот ве штити вас, скафандерот не штити никој друг околу вас. Значи, тоа е еден театар што се случува на секаде по светот, не е само кај нас. Луѓето во Турција мија улици, риба, што се не театри, видовме годинава, но тоа е се само за продавање пред јавност, да. Требаше да се преземат други мерки, луѓето требаше да си гласаат од дома. Немаше можност за дигитализација. Ние како мнозинство, како парламентарно мнозинство, односно председателот на собранието, уште првата седница која се конституираше новото собрание, предложи он самиот да онлайн работење, значи да им се овозможи на сите пратеници кои што со решение од Државен санитарен инспекторат, кои што се во изолација, да можат и од дома да ја одвиваат нивната работа, но за жал имаше отпори, за жал тогаш опозицијата не го прифати ова и дури го мислам со амандмани го блокираше овој предлог на председател на собранието. И ние како парламентарно мнозинство, односно собранието мора да се донесе одлука. Во моментот кога дојдоа колегите, односно колешките да гласат со скафандери, тие беа, мислам дека последниот ден им беше во изолација и немаше време повеќе да чекаме, зашто се работеше за пакетот мерки кој што го усвоивме во собранието, каде што луѓето кон останатите. Луѓе не отидоа на гробови да испратат мајки и синови. Може и нив да ги качиме во едно комби, да ги облечеме во скафандери, да се појават на гроб и да плачат. Така да не е тоа во ред, така е, онда кајде сите да се шетаме позитивни во скафандери на око. Не е тоа во ред. Беше, мислам дека немавме ни време, ни просто ние да дозволуваме, зашто, знаеш што, ние им нудевме на опозицијата да влезат во сала, да прават кворум. Тие може тоа да го направат. Но, очигледно, ние знаевме дека само пролонгираме и си купуваме време за да промените се блокира и така натаму. Добро. Јас веќе времето ни одминува. Кочински, Зибери, Евковски, многу ви благодарам што бевте гости во 24 анализа. Фала и на вас за поканата. Почитувани, на вас ви благодарам на вниманието. Останете и понатаму да ја следите програмата на телевизија 24. Пријатно.